во првиот дневник на регионалната телевизија УДВА ке гледате. Во Струга формирана мрежата за инклузивен регионален развој во југозападниот плански регион. Почна монтирањето на дрвениот мост на реката Црндрим во центарот на Струга. Девети ден од предизборната кампања. ВМРО ДПМН е ветува сигурно, безбедно, бесплатно, достапно здравство за секој граѓанин на Република Македонија. СДСМ пак ветува програма која предвидува проекти со кои ќе се враќаат и селените млади, а од ВМРО за Македонија велат оваа коалиција ќе биде главниот стожер во идната влада на Република Македонија. Црна хроника, две собраќани несреќи вчера во Охрид. Во дневников и избор на вести од светот и спортот. Останете со нас, започнуваме со трите настани кои го одбележаа денешниот ден. Во Струга формирана мрежа за инклузивен регионален развој во југозападниот плански регион. Еден починат и еден тешко повреден во две сообраќајни несреќи во Охридско-Струшкиот регион. Се урна авион со играчи на бразилски прволигаш. Тоа беа најавите, поопширно за настаните во првиот дневник на УДВА во 16 часот и 30 минути. Добар ден, прв дневник на регионалната телевизија ОДВА. Во Струга денеска беше формирана мрежата за инклузивен регионален развој во југозападниот плански регион. Создавањето на мрежата за инклузивен регионален развој е одговор на предизвикот да се постигнат целите од националната стратегија за регионален развој, фокусирајќи се притоа на економскиот развој на руралните подрачја во југозападниот плански регион. Мрежата за инклузивен развој ќе има возможност и поддршка на општините и другите засегнати страни во југозападниот плански регион за поефикасно и поефективно управување со руралниот развој. Во неа е вклучен јавниот, приватниот и невладиниот сектор, како и релевантни чинители кои ќе помогнат за економско возобновување и развој на руралните подрачја во југозападниот плански регион. Идејата беше, се разбира тоа сепак и самите чинители во процесот на подготовката на програмата и акцискиот план дополнително ќе го утврдат, со оглед на природата на регионот и потребата од инвестирање дополнително во развојот на туризмот како основна дејност за карактеристична за овој регион, фокусот на мрежата да биде во таа смисла. Во тој контекст ние како министерство имаме и проект кој што го спроведуваме веќе втора година, тој е проектот за развој на рурален туризам, во рамките на кој што поддржавме подготовка на техничка документација за одредени проекти кои што би имале импакт врз поттикнувањето на руралниот туризам. Пред 20-тина дена беше предадена и техничката документација во југозападниот плански регион на општината Дебарца, која што подразбира изградба на локален пат со изградба на видиковци околу блатото, кое што во досегашниот период некако беше занемарено за сметка на поголемите туристички центри во југозападен плански регион, како што се Охрид и Струга. Според Анета Димовска, државен секретар во Министерството за економија, бројките говорат дека досегашните политики за развој на туризмот даваат резултати. Споредбено 2006 со 2014 година бројот на туристи во Македонија е речиси двојно зголемен, односно од околу 200.000 на скоро 490.000 во 2015, нагласи Димовска. Ваквиот тренд продолжува и во 2016 година, така за првите 9 месеци од 2016 година забележен е пораст на бројот на туристи над 4%, а кај странските туристи забележен е раст од 4%. Секако, овие резултати во најголем дел се должат и на активности во југозападниот плански регион, благодарение на природните ресурси, традицијата и културното богатство со кое што располага конкретниот регион. Градоначалникот на Дебрце Игор Трајковски, кој е председател на Советот за развој на југозападниот плански регион, смета дека оваа мрежа ќе биде од голема корист за руралните средини во регионот.
за целиот југ Западен Планински регион ќе значи развој во сегментите на туризмот, рурални развој, односно рамномерен развој во сите општини. На денешната конститутивна седница на мрежата за инклузивен регионален развој беше донесен и деловникот за работа, а ќе се креира и програмата за работа на мрежата. Веднаш потоа ќе преминеме на подготовка на програмата на мрежата, од која што ќе преизлизат и активности, и една од тие активности, пилот активност, ќе ја имплементираме, бидејќи веќе имаме обезбедено средства од страна на донаторот Канцеларијата на Обединетите нации или Програмата за развој UNDP во Скопје. Со воспоставувањето на мрежата се очекува да се подобри и имплементацијата на применетите политики за децентрализација кои се однесуваат на руралните подрачја и населени места. Почна монтирањето на дервениот мост на реката Црндрим во центарот на Струга, донација од приватна компанија. Официјално почетокот го означија градоначалникот на Општина Струга, Зијадин Села и инвеститорот Менди Чура. Дрвениот мост на реката Црндрим ќе биде како постоечкиот, кој од безбедносни причини беше срушен пред 5 години. На дворешните страни ќе бидат метални и ќе бидат исти со страните на мостот на поезијата и на чаршискиот, по нивната реконструкција. Почетокот на монтирањето на дрвениот мост на реката Црндрим во центарот на Струга го означи градоначалникот на Општина Струга Зијадин Села. И ќе почнеме денеска и од прилика, ако времето ни служи, за многу кратко време ќе биде завршен дрвениот мост кој многу ние го очекуваме сите заедно. Градоначалникот на Општина Струга им се заблагодари на струженика, кој на инвеститорот Менди Кюра. Сакам да искористам можноста да му се заблагодарам на еден од моите пријатели и на вас. Посебна благодарност на господинот Менди Чура, кој овој мост сака да го подари на Струга. Инвеститорот изрази задоволство што мостот ќе им служи на сите граѓани, без разлика на етничка или верска припадност. За негова изградба потрошени се околу 150.000 евра. Дрвените делови од мостот повеќе од 6 месеци се изработуваа во Австрија. Сигурно, безбедно, бесплатно, достапно здравство за секој граѓанин на Република Македонија ќе биде еден од главните сегменти на владата од ВМРО-ДПМН, беше истакнато на денешната пресконференција на која се обратија носителот на изборната листа од ВМРО-ДПМН за петата изборна единица Антонио Милошовски и кандидатите за пратеници од Охрид Сашо Василевски и Љубен Арнаудов. Милошовски потенцираше дека здравствените установи во петата изборна единица ќе добија 930 медицински апарати во висина од 6,5 милиони евра, а у нив 3 милиони евра за охридските болници и здравствени установи. Во цела Република Македонија имаме определено буџет од 33 милиони евра за набавка на најсовремени медицински апарати. За петтата изборна единица ќе се набава 930 медицински апарати за сите болници. Во петтата единица во висина од 6,5 милиони евра, од нив 3 милиони евра за охридските болници и здравствени установи. Истакна носителот на изборната листа од ВМРО-ДПМН и коалицијата за подобра Македонија за петтата изборна единица Антонио Милошовски. И она што сакам со особено задоволство да го најавам, тоа е целосна обнова и реконструкција на клиничката болница во Битола, целосна обнова и реконструкција на Свети Еразмо, завршна фаза на реконструкцијата на болницата за кардиоваскуларни болести и исто така завршна фаза и опремување со апарати на болницата во Кичево. Во 2010 година почнавме со реконструкција на општата болница. Имавме доста проблеми, но горд сум да кажам дека на крај ги надминавме сите проблеми и Охрид доби не само болница, туку и регионален центар. Истакна кандидатот за пратеник од ВМРО-ДПМН и директор на општата болница доктор Љубен Арнаудов. Веќе имаме еден оперативен блок кој е во вредност од 5 милиони 400 илјади евра, кој е внатре опреме со најсовремена опрема, имаме 6 операциони сали кои функционираат, посебен одел кој е за гинекологија, посебен за хирургија, за урологија, за ушни заболувања и посебен на третиот спрат, посебен одел на операционни сали.
Може да се гордееме со болница со европски стандарди која што дава услуги од најсовремен тип, истакна кандидатот за пратеник доктор Сашо Василевски, кој беше дел од тимот на изготвување на програмата реално на ВМРО-ДПМНЕ на во сегментот на здравството, но и председавач на интерпартиската парламентарна лоби група за здравство во собранието на Република Македонија за изготвување на програмата за лица со посебни потреби. Во програмата на ВМРО-ДПМНЕ, како во изминатиот период, така и во периодот кој следи од програмата реално, многу проекти се започнати и ќе бидат довршени, затоа што се овие предвремени парламентарни избори и нашата изборна програма 2014 година беше концепирана да трае до 2018 година. Заводот за кардиоваскуларни заболувања од Охрид е една од поуспешните приказни во системот на јавното здравство на Република Македонија и институција која што бележи постојан раст и развој како во бројот на услуги, така и во бројот на ново воведени методи, истакна градоначалникот Никола Бакрачевски. Обезбедување на нови простори кои што ќе бидат сместени во рамките на сегашната специјална болница за ортопедија и травматологија како посебен клинички одел, каде што ќе бидат опремени нови одели, пред се оделот за амбулантно поликлиничка дејност, интензивна нега, оделот за интервентна кардиологија со електростимулација и електрофизиологија и се разбира нов болнички одел за обшта нега. Бакрачевски потенцираше дека Полскопскиот овој регион изминатиот период беше еден од најразвиените на здравствената мапа на Република Македонија. Кандидатот за пратеник од СДСМ во петата изборна единица Томислав Тунтев денеска на пресконференција се осврна на програмата што ја нуди неговата партија и со која ја бара довербата на граѓаните. Според него програмата предвидува и проекти со кои, како што рече, ќе се враќаат и селените млади. На денешната пресконференција Томислав Тунтев, кандидатот за пратеник од СДСМ и коалицијата предводена од оваа партија, рече дека во последните 10 години од Охрид се иселени над 7000 луѓе, а СДСМ, како што додаде Тунтев, има план како да ги задржи младите во Охрид преку, според него, економскиот развој на градот и подигнувањето на животниот стандард. Предвидуваме по 10.000 евра неповратни средства, значи неповратни пари за сите млади луѓе кои имаат добра бизнес идеја. На тој начин младите луѓе ќе добијат шанса и во стартап центрите, и при отворање на фирма со 1 евро основачки капитал, и при кредитирање со само 1% камата, и при неповратна парична помош за отворање на собствен бизнес. Ќе овозможиме секој млад човек да добие понуда за вработување, можност да го продолжи образованието, да добие пракса или тренинг за подготовка за вработување во период од 4 месеци по завршување на школувањето. Со ова овозможуваме активност на секој млад човек веднаш по завршувањето на високото образование и отвораме пат за нивен понатамошен професионален развој. Кандидатот за пратеник од СДСМ Томислав Тунтев подлече дека во програмата на СДСМ се испланирани 140 милиони евра за поддршка на домашните фирми. Домашните микро, мали и средни предпријатија ќе бидат носители на економскиот развој во Македонија. Во првата година од мандатот ќе стимулираме со годишна поддршка од 20 милиони евра и подосна секоја наредна година од мандатот таа финансиска стимулација ќе расте. Следната 30, 40 и последната година од мандатот ќе се заокружи со 50 милиони евра. Вкупно тоа се 140 милиони евра вбризгани во домашните фирми, во домашното стопанство, во домашната економија. За да поттикнеме отворање нови домашни предпријатија, предвидуваме отворање на стартап центри, каде што новите фирми во првите години од основањето нема да плаќаат за деловен простор и други потребни услуги, како што се сметководството, архивата, одржувањето и така натаму. Ке овозможиме отворање фирма со само 1 евро основачки капитал, ке овозможиме кредити до 15.000 евра со само 1% годишна камата за отворање на микробизнис. Им подаваме рака и ги мотивираме младите да отворат собствен бизнис.
Кандидатот за пратеник од СДСМ во петтата изборна единица Томислав Тунтев на денешната пресконференција најави дека во програмата на неговата партија се и гасификација на установите, институциите, индустријските објекти, туристичките објекти и објектите за домување во Охрид, позиционирање на Охрид како регионален европски здравствен туристички центар преку вмрежување на постојните специализирани здравствени установи, како и целосна ревизија на законските одредби од сферата на заштитата на природното, културното и историското наследство на градот. Охридската јавност конечно ги виде лицата и ги слушна гласовите на СДСМ во градот Охрид, најверојатно разбудени од длабок зимски сон. Но целокупната јавност, наместо да слушне конкретни проекти со издржани стратегии за нивна реализација, согледаа само од ракав извадени реченици, се вели во реакцијата на Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН по пресконференцијата на Обштинската организација на СДСМ. Во продолжение на реакцијата се вели: токму преку ваквите пресови на СДСМ може реално да се согледа разликата помеѓу она што тие го ветуваат, а ВМРО-ДПМН веќе го реализира. Потенцираме дека ВМРО-ДПМН е сериозна политичка партија зад која стојат безброј реализирани ветувања, а истото тоа ќе се случи со реализацијата на програмата реално на ВМРО-ДПМН за периодот 2017-2020 година. Таму стојат вистински проекти за домашните фирми, за нови работни места, за инвестиции, иновации, стратегија за млади лица и за уште многу други области. Впрочем, опозиционерите предводени од Томислав Тунтев можат сето ова да го согледаат доколку ја земат нашата програма реално и добро научат. Од друга страна, народот веќе препознава која е суштинската разлика помеѓу лажните ветувања и ветувањата дадени од ВМРО-ДПМН со конкретна стратегија за нивно реализирање, а тоа несомнено ќе се покаже и докаже на 11. декември, кога граѓаните ќе ја дадат довербата на ВМРО-ДПМН и ќе заокружат број 1, додаваат во реакцијата од Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН Охрид. Кандидатот за пратеник од коалицијата ВМРО за Македонија од Охрид Владимир Каневчев денеска одржа пресконференција на која најави дека оваа коалиција ќе биде главниот стожер на идната влада на Република Македонија. Како значен дел од новата влада на Република Македонија, секако дека ниту можеме, ниту пак сакаме да освоиме 63 пратеници, како што некои лидери фантазираат, ќе бидеме коректор и главен стожер на новата влада, пред се за сенародно помирување, обединување и заедничко трасирање на патот на Македонија кон Европската Унија и НАТО. Истакна на денешната пресконференција кандидатот за пратеник од коалицијата ВМРО за Македонија, Владимир Каневчев. Чест ми е што сум овде како представник на коалицијата ВМРО за Македонија, коалиција која беше неопходна на Македонија. Оваа коалиција е предводник од искусни луѓе, политичари кои беа на столбот и младата прогресивна сила во раните 90-те години и цврсто застанаа на патот за суверена и независна Македонија. Лидерите на коалицијата ВМРО за Македонија се искусни луѓе, кој поминаа повеќе политички премрежија во 25 годишниот период и сите одлуки ги носеа исправно, храбро и одлучно во дадениот момент, без никакви претходно напишани фермани. Немаме намера никого нити да обвинуваме, ниту да се реваншираме, но затоа ќе му возможиме на специалното јавно обвинителство и останатите судови кои новата власт ги реформира и демократизира, непречено да си ја вршат својата работа, и секој кој се огрешил и направил зло на Македонија и на македонскиот народ да се одговара согласно Уставот и законите на Република Македонија. Сврсто сум уверен дека коалицијата ВМРО за Македонија ќе тргне на вистинскиот пат со вистинските луѓе, додаде Каневчев. Откако започна изборната кампања, секојдневно партиите и коалициите ја заоструваат својата реторика кон политичките противници, а со тоа ги продлабочуваат стравот и омразата кај народот. Па како мисла да ги исполнат сите своји ветувања со нарушени меѓучовечки односи? Секојдневно мафтаат со некакви напишани програми, кои со сини, кои со црвени корици, освен промена на бојата на кориците, не слушаме ништо ново. Слушаме дека федерализацијата на Македонија им станува главен адут во кампањата,
зарем на тој начин може да останат недопрени меѓуетничките односи. Како значаен дел од новата влада на Република Македонија, секако дека ниту можеме, ниту пак сакаме да освоиме 63 пратеници, како што некои лидери фантазираат, ќе бидеме коректор и главен стожер на истата. Пред се за всенародно помирување, обединување и заедничко трасирање на патот на Македонија кон Европската Унија и НАТО. Повикувајќи ги граѓаните да гласаат за коалицијата ВМРО за Македонија, кандидатот за пратеник од оваа коалиција, Владимир Каневчев, на денешната пресконференција рече дека коалицијата ВМРО за Македонија има морално право и обврска да го врати сјајот и да ги обели четирите букви на историското ВМРО. По повод спроведување на есенската акција Ден на дрвото, 30 декември среда е неработен ден за граѓаните на Република Македонија, освен за вработените во здравствените институции, известуваат од Министерството за труд и социјална политика. Есенската акција Ден на дрвото ќе се одржи утре. Се очекува вкупно 503,89 хектари со 2.611.143 милиони садници да бидат пошумени за време на утрешната 17-та акција, која ќе се одвива на 60 локации во 30 подружници, а за пошумување ќе се користат црн и бел бор, багрем, јасен, јавор, даб, костен и така натаму. Сите акции се безрезервно поддржани од влада на Република Македонија со сите надлежни министерства, заедницата на локалната самоуправа ЗЕЛС со општините, јавното предпријатие Македонски шуми. Ден на дрвото засадија својата иднина е остварување на сонот за пошумена Македонија преку засадување на иднината. Идеја која почна 2008 се спроведуваше во две сезони, додека последните 5 години пошумувањето се одвива само на есен. Во досегашните 16 акции се пошумени речиси 13.000 хектари со над 35 милиони садници, а оваа акција и донесе и меѓународна афирмација на Република Македонија. Основната причина на сообраќајната незгода која се случи синоќа на улицата 15-ти корпус е преминување на коловозот на необележан пешачки премин, информираше портпаролот на СВР Охрид Стефан Димоцки. Во незгодата еден граѓанин се здоби со тешки телесни повреди и во моментов се наоѓа во општата болница во Охрид. Според медицински извори, неговата состојба е сериозна. Вчера околу 16 часот и 45 минути во Охрид на улицата 15-ти корпус се случила сообраќајна незгода во која патничко моторно возило марка Рено Еспейс со охридски регистерски ознаки управувано од 50 годишниот ЗД од Охрид удрило во 62 годишниот пешак ГК од Охрид. Во незгодата со тешки телесни повреди се здобил пешакот, кој бил пренесен и задржан на лекување во општата болница во Охрид. Увид на местото на настанот изврши увидна екипа од полициската станица од Охрид. Основната причина е преминување на коловоз на необележан пешачки премин. Во таа прилика еден граѓанин се здоби со тешки телесни повреди и во моментов се наоѓа во општата болница во Охрид. Според медицински извори, неговата здравствена состојба е сериозна. Од здравствената установа каде е примен повредениот пешак, истакнуваат дека вчера во попладневните часови е донесена машка особа на возраст од околу 60 години во тешка загрижувачка состојба. Пациентот е прифатен од дежурниот хирург, анестезиолозите е прифатен во одделението за реанимација, односно му била пружена соодветна помош. Направени сите испитувања во смисол на диагностика, пациентот е стабилизиран, се уште е неконтактибилен. Повреди од медицинска гледна точка на дворешна страна не толку озбилни, но не ше е десено во, веројатно во пределна глава или врат. Пациентот сега е стабилен, не е животна загрижувачка опасност. Поради зголемениот број на сообраќајни незгоди во Охридско-Струшкиот регион, подпаролот на СВР Охрид Стефан Димоски испрати апел до сите граѓани. Упатувам апел до сите учесници во сообраќајот, максимално да се придржуваат до сообраќајните правила и прописи.
да ја почитуваат дозволената брзина на управување, да ги преминуваат коловозите исклучиво на пешачки премин и да внимаваат на својата, но и на безбедноста на сите други учесници во сообраќајот. Со оглед на временските услови, а и со цел да се намали бројот на сообраќајни незгоди, сите учесници во сообраќајот треба да се придржуваат до соодветните сообраќајни правила и прописи. Едно лице го загуби својот живот во сообраќајната незгода што синоќа во 20 часот и 30 минути се случи во близина на селото Радолишта Струшко. Неприлагодената брзина према условите и состојбите на патот е основната причина поради која во изминативе 3 дена во Струга се случија две сообраќајни незгоди во кои загинаа две лица, истакна портпаролот на СВР Охрид Стефан Димовски. Синоќа околу 20 часот и 30 минути на магистралниот пат Струга Кјафасан, во непосредна близина на крстосницата за село Радолишта, патничко моторно возило марка Пежо со охридски регистерски ознаки, управувано 69 годишниот АЕ од селото Радолишта, излетало од патот, при што АЕ починал на самото место. Увид на местото на настанот извршила увидна екипа од полициската станица од Струга. Неприлагодената брзина према условите и состојбите на патот е основната причина поради која што во изминативе 3 дена во Струга имаме две сообраќајни незгоди во кои две лица го загубија животот. Неприлагодената брзина всушност е причината поради која што се случува губење на контролата врз возилото и излетување од коловозната лента. По наредба на јавен обвинител, телото на починатиот било предадено на фамилијата за погреб. Се работи на целосно расчистување на овој случај. Во дневникот на Одва во вестите од спортот ви известуваме за вечерашниот надпревар помеѓу кошаркарскиот клуб АВА Охрид и кошаркарскиот клуб Команово, кој ќе се одигра во спортскиот центар Билјанини извори во 18 часот, како и за најновите случувања во најелитното кошаркарско надпреварување НБА лигата. Кошаркарите на АВА Охрид ќе го одиграат третиот надпревар во првата македонска кошаркарска лига пред својата публика против вице-шампионот од минатата сезона екипата на кошаркарскиот клуб Куманово. Кумановчани, исто како и охридските кошаркари, имаат скор од една победа и пораст и со ист број на бодови ќе започнат првата меѓусебна пресметка сезонава. Надпреварот ќе се одигра во спортскиот центар Билјанин извори во 18 часот, а ќе го означи почетокот на третата рунда која ќе се комплетира во среда со мечевите работнички Вардар, Пелистар, Фени Индустри, Кожув, Струмица. Кошаркарите на АВА Охрид немаат премногу време за тагување по поразот во Кавадарци од Фени Индустри, бидејќи периодов кој следува ги очекува пеколен надпреварувачки ритам во првата лига. Денеска студено време во регионов со провев на снег, но и покрај денешните температури од Управата за хидрометеоролошки работи предвидуваат дека ќе имаме блага зима со поголема веројатност за повисоки температури и повеќе врнежи од просекот не очекува годинава. Во дневникот на регионалната Одва минути за метео.
Почитувани, на регионалната телевизија УДВА го следевте првото издание на Дневникот. Останете со УДВА телевизија и имајте пријатно попладне.